Почитувани гледачи, добро дојдовте во првото издание на емисијата Агроспектар во новата 2025 година. Сите очекувања се свртени кон тоа дека оваа година треба да понуди подобар живот за земјоделците, поголеми површини за производство на храна, подобра цена, подобар пласман. Меѓутоа, судејќи на се она какви се моменталните состојби, по се изгледа и тоа ќе остане пуста желба. Почнуваме една нова година, нова производна сезона, а ако споредиме со предходната, да ја заборавиме што поскоро велат земјоделците, затоа што 2024, како и 30 години назад, беа катастрофални и целосно го уништија аграрот во Република Македонија. Дали ќе продолжи уништувањето на аграрот во оваа земја е прашање кое што многу брзо ќе го добие и конечниот одговор со оглед на тоа дека немаме сточарство, намалени полоделски површини, намалени површини со градинарски култури, намалени површини со винова лоза, овошни култури и така натаму. Не е сојузник со земјоделците ниту времето. 2024 направи големи проблеми во производството, пропадна многу род. Дали ќе се повторат истите слики во ова 2025, ќе анализираме во емисијата и секогаш стручно ќе советуваме и ќе ве едуцираме, а целта на емисијата е квалитетно земјоделско производство, барем од тоа што остана или од тоа што ќе остане, а остана многу малку, бидејќи надежта кај земјоделците целосно згаснува, дека доаѓаат подобри денови. Оваа година имавме врнежи од снег и во пониските места, Кавадаречко имаше снежна покривка од 50 на сантиметри, додека во селата од Подкожувието таа беше и некаде околу 1 метар, па и над 1 метар. Дали тоа значи дека ќе имаме доволно влага во почвата за старт на вегетацијата, каква е хидролошката состојба, споредба на 24-та, како помина и секако ќе се осврнеме со тема на апоплексијата и состојбата со ова заболување во Република Македонија. И оваа година ќе се дружиме со професор доктор Исто Вучков. Добро ни дојдовте. Добро ве најдов вас и редовните гледачи на КТВ телевизија. И морам на самиот почеток да кажам, навистина една права, искусна, професионална, новинарска вистина рековте по однос на тоа што како се одбиваат работите во нашиот аграр во 24-та година и оној наш чин на надеж за 25-та година. И навистина таа увертира што ја дадовте опфати токму се од тој вистински аспект од земјоделието, кое нешто сите нас не загрижува, посебно стручните лица, за онаа маргинализација, онаа не грижа према земјоделието. Со еден збор може да се опише аграрот, а тоа е катастрофа или со друг збор елементарна непогода. Да. 2024 помина, ние многу често говоревме, најавувавме, предвидувавме, советувавме дека ќе имаме една лоша година, меѓутоа земјоделците, тие што се верни кон производството на храна, вложуваа, се бореа со условите во фабриката на отворено, за да произведат некој килограм повеќе. Каква беше 2024 во поглед на земјоделското производство од аспект на климатските услови во производството на храна? Тоа е интересно прашање. Јас ќе дадам еден така поконкретен одговор. Во светски размери ќе кажам дека производството како еден од најзначајните оперативни делови за опстојба на човечкиот род, во светски размери има една варијабилност. А таа варијабилност ја носи токму времето. И ние 24-та година, вие како што рековте, ја имавме како година која не би сакале да се повтори, со тие преку 100 дена сушна вегетација која во најважниот чин од нештата подбаци приносот кај лозијето, кај сите одгледувани култури. А тоа е времето како фактор. И ние мора да кажеме дека
евидентно е зависноста на обстојбата во земјоделското производство од времето како фактор. Ако тоа во 24 година, како што рековте, било и да не се повтори, ние при крајот на годината со последните емисии имавме најава на врнежи од снег. И евидентно е дека веќе на вистина имавме врнежи од снег. Тој бран дојде, но компарирајќи со оној недостаток на влага од 24 година, кој беше голем, акумулациите беа под техничкиот минимум. Полскиот воден капацитет на најниско ниво, релативната влажност на воздухот катастрофална, што обуслови да имаме преку 1000 и колку там пожари и преку 10.000 хектари изгорени шуми со раритетни ендемски вредности. Сето тоа е зад нас во 24 година. И од една страна ние го збориме тоа, од друга страна земјоделските производители им се створи надеж, а јас ќе ја наречам лажна надеж по однос на тоа добро е во земјоделието да се работи. Зошто? Имавме рапидно намалено производство, а цените на гренарските производи, на пиперка, на домата, лозјето, додека слуштавме се откупи целото. Ме разбирате? Како да немаше гроздобер. Како да немаше гроздобер. Зошто оти преку 10 милиони килограма, ние околу 5 милиони и 3-400 беше наберено, така, или колку беше загубата од сушниот период кај виновата. Загубата беше огромна, споредено со претходните години. Огромна. Сето тоа го носи времето. И ние сега, бидејќи сме на почетокот од оваа година, меѓутоа покрај таа елементарна непогода во земјоделството се и катастрофалните политики кои што ги креира државата, а се насочени за спас на аграрот. Тоа е катастрофа. Тоа дополнително ги демотивира производителите да бидат на нива и да се борат со сите овие неприлики кои што времето ги создава, а се важен фактор во производството на храна. Токму тоа што го рековте е вистината. И јас, како стручњак кој сум повеќе од 50-60 години во производството, се е изгубен системот на вредности, класи и така натаму. Јас ќе земам еден пример на тоа политиканство сега што се... Политиканството е влезено, партицизмот, во самото јадро на производството. А тоа уништува повеќе сфери или сите сфери на едно општество. Сета надеж, ќе го земам за пример. Тутунот. Бидејќи идат наредни избори, тутунот анблок, јас имам тутунопроизводители кои лист по лист го прават тутунот со манипулациите и имаат квалитетен тутун прва класа. Ова година имаше луѓе по 8-10 член од фамилијата го береа тутунот како ќе им дојде, го сушеа како ќе им дојде и на крајот дојде и оние првокласни производители и вика тутунарите, повеќе и јас, вика нема, ама не ми е гајли, ќе го слечам тутунот, ќе го ставам ова и ќе добијам исто како комшијата, вика, што помина. Значи, системот на класи се изгуби, на вредноста се изгуби. Како што е за малиганите. Некој има шекери 24, некој има 18, тие исто добиваат. Тоа нема логика. Или некој денар незначаен плюс или денар ќе даде демек, владата плаќа. Со чии пари од грбот на народот. Со еден збор, со губењето на тој систем на вредности, за тутунот, сега се јави, бидејќи тоа е една таква акција, која фаќа место за тие сега локални избори. Значи, тоа се сведо на политизација. И тутунот сега иззегува 4 милиона килограма више, поголеми количини, дали тоа со зголемување на влагата, дали со... Сето тоа е манипулативен дел, каде што тие гладни, жедни луѓе се изманипулирани,
тутунот ни го платија. Оризот, меркантилно семе употребен, без рандман, без ништо, целото во стокови резерви. Тоа е рушење на системот на вредности во земјоделието. Јас сум повеќе години во земјоделието и во земјоделието мора да има една трајна, убава стратегија за развој. И сега ние на место да се движиме кон стопирање на узурпација на првокласните обработливо земјиште, што го рековте и вие, се трансформира во градежно и се градат фабрики, вика, се градат, ќе градиме фабрики, а народот го нема. Ние, земјоделието е не маргинализирано, уништено во појам кој е нешто ќе ја кошта многу државата, бидејќи сме веќе 80% зависни од увоз на производи. Само 20% произведуваме, а збориме политикански, ќе го вратиме лозарот, со колку? Со 8 денари, 10 денари ќе се поигрува света со народот, кило грозје, а имаме илјадници хектари кои се копачат. Каде е логиката? Значи, влегувањето на било која политика, да не излезе сега ние да ја критикуваме таа... Да, тоа е 30 години од осамостојувањето. Ако земеме збор два, само да кажеме на кој начин беше извршена приватизација. На еден крајно нечесен начин, да по 3000 народ, комбинати кои носеа храна, кои ствараа храна, тоа стана пихтија. Човекот се зима уште плата, и тоа председателска плата доживотно, без да биде повикан што направи со приватизацијата. Уништувањето има континуитет, значи од 3 децении, што воопшто не е мал период, и ниту трошка или ниту чекор да се мрдне напред. И безобзирност према тој производител на храна. Тој е оставен стихиски. Јас сега кога слушам за враќањето на камиони од Хрватска за зелката, па не било зелка, било кел или така. И пазете сега, нашите инспекцијски органи велат Македонија произведува безбедна храна. Ве молам, произведува само 20% не безбедна, стихијски произведена храна. Неконтролирана. Неконтролирана со примена на препарати. Земјоделскиот производител е обезглавен, употребува и под рака и над рака разни средства и кои се и забранети. Јас сум сведок на тоа. И ѓубрива се фрлаат без потреб. И сега да излезе институција да брани и да каже македонските граѓани консумираат безбедна храна. А никој не ја проверил. Ма не да не ја проверил, јас знам како функционира производителот. Производителот ќе посаде што ќе му текне, ќе прска кога ќе му текне, ќе фрла ѓубре кога ќе му текне. Колку треба? Он нема контрола, а имаме 32 подрачни единици со 5-7 агронома. Тоа у Грција е многу добро регулирано. Никој не смее да фрла препарат без консултација или на тоа е хемиско средство кое што е добро во одредена количина, над таа количина е штетно по здравјето и може да действува како не само по здравјето, него по безбедноста на животната средина. Апсолутно. Меѓутоа, тоа се само дискутира политикански кај нас. Кај нас најголема трагедија, ако можем да кажам, е инкорпорацијата на партицизмот, односно политиката во стопанството. Нешто што разори се. Руши се. Ке се вратиме на времето, да ако јануари 24-та имавме пролет, овој јануари имавме вистински зимски амбиент, барем во половина од месецот. Имавме снежна покривка, реков во најавата 50 на сантиметри во Кавадаречко, во градот, околината до над 1 метар веќе во подкожувието. Значи ли тоа, професоре, дека ова дава надеж дека ќе има подобрување на хидролошката состојба барем за успешен старт на вегетацијата, и може ли да очекуваме дека се уште не е завршена зимата со оглед на тоа дека еве денеска имаме некако пролетен амбиент среде зима?
Тоа е добар знак што веќе имавме снег и тие количини што ги велиш, тоа сето ќе се стопи, ќе оде во почвата. Снегот е благодет. И сега, јас како стручњак, кој го следам времето повеќе од 40-50 години, имам една надеж, едно верување, дека сме тек јануар, до 22 март имаме ние уште неполни 2 месеци да промени на времето. Така се прогнозира нешто околу почетокот на февруари повторно некој снежен бран. Тој снежен бран јас мислам дека ќе биде масовен и со пониски температури, кои го зборевме и при крајот на годината. Така да, овие, еве, вчерашниот и предвчерашниот ден, дојдоа кај мене луѓе, професоре, во пластениците сме накуси ракави. И што е вистина, таквото време, со таквите денови, со исполнување на температурната сума и имањето таа компаративна предност со топла вода, во пред неполни 10 дена ние имавме берба на љута пиперка, прва љута пиперка од домашно македонско производство. македонско потекло. И луѓето беа крајно задоволни од времето кога е добро. Чим има сонце, пиперката има топлина внатре и се развива и е веќе во една напредна фаза. Исто така и со зелката ќе биде она пролетната зелка, која не е на мали површини, поради тоа што минатата година беше со добра цена. И пред малку зборевме што е тоа што нас не храбри. Не храбри тоа што малото производство кое го имавме, имаше висока цена. И производителите велат, така ако биде цената, ќе произведувам. И тоа мене мами, по однос на младите луѓе, вика, професоре, зашто додам во Швајцарија? Јас ќе произведувам тука. И рана зелка, рана пиперка, а има површини од татко му и така. А без се со намера да оди во Швајцарија. Така да, цената прави се. Сега, тоа што кога е инкорпорирана политиката, а политиката неизина позадина е маркетот, тие бизнисмените, тука прво си играа со некои кошнички, што беа циркус. Едната партија вика 380 денари, другата 360 денари. Тоа беше банално за луѓето кои не го заслужуваат тоа. Да, меѓутоа луѓето голем дел си веруваат во тоа и мислат дека е така, иако во Дуќанот е се покачено, кило домате 150 денари се откупува од земјоделците по 20, по 30. Значи трговците имаат цена која што зелката например е екстремно скапа, а од земјоделецот се купува бадила и се создава перцепција кај народот дека земјоделецот на вистина добро профитира, не знаејќи дека тоа за да стигне во маркет, трговската фела става огромни маржи со 200-300%. Па тоа е основот сега на оние на ниво на бивша Југославија организирани бојкоти на маркетите. Бојкоти на маркетите. Значи маркетите, кога слушам към маркет 7 милиона, Рамстор 10 милиона, разлика во цена евра, разлика во цена оствариле, од што? Од грбот на тој земјоделец. Фактички, ние се соочуваме со една манипулативна работа, што е работа исклучиво политиката, која е влезена во тоа, зашто врвните луѓе во политиката треба да создадат една трајна стратегија, примерно за аграрот, како да се даде една наредба да нито еден квадрат плодно земјиште да не смее да биде цементирано или употребено за фотоволтаици. Второ, населението кое се занимава со тоа, да има инфраструктура, да има окрупнување, да биде здружен во здруженија да произведуваат храна, да се најде некоја форма со која ќе се организира производството на храна. Сега земјоделскиот производител е стихиски производител, индивидуален со неговата фамилија на производство. Бидејќи на политичките елити не им одговара крупнење, бидејќи ќе биде фактор кој што ќе ја нарушува комоцијата на владење. Кога е ситен земјоделецот, поединец,
Значи, тие не стравуваат дека нешто ќе се случи. Па за тоа се направи ситнењето со приватизацијата сега. И пихтијаста форма завадај па владај. Едната партија така, другата партија така. И тај непријатен чин се случува. Јас се сега, кога беа врнежите од снег, гледам вести и морам да ви кажам, го изгаснав телевизорот. Снег уште врне, СДС му дава некоја памфлет, излегува некоја Богданка или како се вика, еве колку ВМРО, снег се още врне. Еве колку ВМРО се грижи за граѓаните. Истото беше и политиканство, бедно, иста форма, исто. Тоа што рековме, копи-пейст 3 децени, а народот веќе е во агонија. И трагедија да биде најпоголема. Кога они разговараат, ние сме, некне Филипче, ние сме, вика, конструктивна опозиција. Нема врска. Опозицијата треба да даде попаметно решение од тоа, а не критикуваат, а вие што работевте, тие што работеле, и сега сето тоа врз грбот на народот. Еве сега за таа Сабајле на вести што го слушнав тоа како информација, тоа веќе мене ме загрижува. Дека таа милиарда што била земена на 3 години грейс период, па на 15 години, вика генерациите ќе избегат од Македонија, бидејќи таа милиарда со неа носи уште 500 милиони давачки за камати, за други. А ние сме веќе 8 или 10 милиарди задолжени. И сега младиот човек да организира опстојба во Македонија, сега тие пари што ги зима ВМРО, после 15 години, кој ќе биде на власт после 15 години? Он ќе каже, тогаш ќе му се каже, тогаш беше Мицкоски, ги зема тие милиарди од Унгарија. Тоа е нелогична политика и немање на сенс кон народот. Тоа е најболното нешто мене лично ме интригира, бидејќи во земјоделието, бидејќи неќам тука ќе излезе како политички диалог да имаме, мене во земјоделието, мене ме интересира тоа што сега младите, тие млади луѓе, дел од нив се вратија од Швајцарија. Со родителите одгледуваат пиперка, имаат берби и гледам задоволни. Тоа го чувствувам кај нив. Вика професор, јас нема да одам таму, кога ми е тука по меѓутоа тоа се мал број на примери, се поголем број на примери ја напуштаат државата и го бараат по доброто утре во светот. А поголемиот број од луѓето, точно, велат, јас кога гледам, Сабајле на вестите слушав, препукувања нивни, Мицкоски имал 18 советника. Што ќе советуват, кој ќе советуват? И тоа по некои си 90.000 плата и за таква држава. Ние имаме зголемен административен апарат со 4-5 министерства, па имаме виши овие сојузни с консултанти како Павле Трајанов, Боцевски. А обичниот народ живее со плата 25.000 дена. Нема основна обстојба, а ние на апаратот му дадовме круна како да сме в Калифорнија. Супер развиена држава. Да. Ке се вратиме на стручноста во емисијата, каква е состојбата со апоплексијата, тоа е тема на која што ќе говориме, подготвен е видеоматеријал. Пред апоплексијата, јас за оваа година, така имавме една мала пауза, концептирав што на Кавадаречко му треба за такви години како оваа, со несоодветноста на режимот на исхрана, голем дел од земјоделците, лозарите посебно, ќе дојдат, професоре, ако не ја фатам, вика, навреме, вика, нивата, структурата е таква, вика, џоцемент е, вика, земјата. Тоа од што доаѓа? 20 годишно лозие. Секоја година 3-15, ѓубрива, и доаѓа каолинот, кој е во 3-15 примерно, има 3
3 по 15, 45 килограми Активна материја, а другото е каолински 55 носител. килограми е Да. каолин. Каолин. Тој каолин секоја година во почвата и вика кога ја видам почвата џо цемент. Сега. Има една новост која е и економски оправдана, а и за враќање на структурниот дел и апсорбтивниот дел на почвата, тоа се зеолитите, со нив ќе се позанимаваме повеќе оваа година, како луѓето да сватаат дека тоа Божји дар, да ставам во почвата, ја враќа душата на почвата, го враќа апсорбтивниот комплекс, мукателната моќ, ја враќа структурата на почвата и, што е најважно, има хранливи материи кои влегуваат во составот на растението во ризосферниот дел. И тука виновата лоза во фазата на интензивниот пораст, во фазата на цветењето, оплодувањето, таа енергија се чувствува. И било кој врнеж од дожд нема да бега, како што знае, него тука структурниот дел на зеолитот, тој го задржува и едино кореновото влакно од коренот на виновата лоза или праската, праската и така, може да го не го абсорбира. И во такви случаи зеолитот ставан во почвата, постепенно ствара еден многу пријатен амбиент во почвата и тука се тој водно-воздушен режим подобрува и виновата лоза има енергичност, има родност, а покасно и шекерните единици, и самиот развој на виновата лоза, и диференцијацијата на папките за наредната година, тука веќе имаме еден голем чекор напред. И затоа во тие наши емисии понатаму ќе се трудиме нив да ги така практично уедноставиме, да бидат сватени дека и од економски аспект, оти не мора секоја година да се фрла тоа, и од економски аспект, и од оној другиот прав производен аспект за подобрување на структура на почвата, во лозарството, во овощарството, во градинарството и така натаму, може да се добијат многу добри резултати и тој производител ќе си ја знае земјата како земја која има творби што ќе родат. Било која култура да биде застапена. По однос на она што сега се одбива, да се поврзаме за денес, ние секој ден Гевгелија некни 22 степени, квадраци 18. Тоа се температурни суми, каде што кај сензибилните видови растенија, тука ја вклучувам прво кајсијата, бидејќи она ја имате во Велешкиот регион, ја имате во Ресенскиот, Градско, Гевгелискиот, Неготинско. Значи, кајсијата беше како еден од професор Ристевски, атрактивен вид и многу профитабилен, како една од најраните култури, која беше добра на пазарот, посебно словенците ја зимаа за овие сокови и други работи. И кајсијата бележеше еден убав растеж. Меѓутоа, со промена на временските услови, јас имам сега одредени производители што се веќе во дилема, вика професор, јас 6 години, претходните години како што беа, кајсијата вика образувана, цвета како луда и плотчиња толкави, ќе дојде 4 април, 6 април, 7, бабите кога се таму Благовец, ноќната температура падне -8, ќе одам се валја на кајсиите, се е црно, плотчето отиде. И вика, јас ја обрав кајсијата пред време. И вика, тоа ми се случува 5 години вложувам, а не добивам ништо. А тука, од тие топло-ладно температури, она е сензибилен вид, како што реков пред малку, за тоа што сега кога се собираат температурните суми, чим се исполни температурната сума кај овошниот вид, тој почнува со тргнување на папките. И во текот на денот 20 температура, сокодвижењето почнува. А во текот на ноќта, паѓа под нулата,
таа вода, која е веќе во трахеалниот систем, таа вечерта се смрзнува и тука се кини спроводниот систем. И кај кајсијата ќе видите една црна флека на теблото и ќе видите после едната гранка се суши, после неколку години другата гранка се суши и целото растение колабира врз основа на тој процес каде што после тоа се развиваат патогени, за кое нешто ние имаме еден таков прилог, токму, така, интересен за ова и доколку има некоја нејаснотија, секој може да се јави како и на кој начин да се избегне таквото нешто. Но, ќе кажам, доминантен услов е сепак времето, бидејќи ние ќе имаме се убаво направено. Не можеме да преспоставаме и нипак потребно дека во април ќе имаме минусна температура, кога цветчето е веќе отворено. Пролетните мрази веќе стана секоја година пракса и тоа е тоа што... И сега, дали се оди кон набавка на саден материјал кој покасно цвета? Ако цвета покасно, тој не може да биде ран производ. Тука има многу дилеми кои од стручен аспект може да подпомогнат на секој оној кој е заинтересиран за производство на насад од кајсија за квалитетно производство, тој може да добие сугестии со одредени технички мерки кои ќе бидат веќе една неопходност. Тоа јас во Калифорнија го гледав како при такви случаи имаат систем на оросување. Сабајле во 5 сат, кога паѓа температурата, оросувачите се сите уклучат, пола сат, додека падне тој чин на ниски температури, после тоа нито едно цветче не се оштетува. Тоа се најнови техники кои ние мораме да ги пратиме и дел од нив да спроведува. И тоа земјоделците се сиромашни за да следат такви тренди. Земјоделецот е толку едноставно оштетен, едноставно маргинализиран. Јас сум секојдневно со нив. Еве сега голем дел од нив, професоре, што да садам? А тука треба да има стратегија. Еве тие трговци на маркети не одат со владени тие паташони, не одат да кажат јас ќе откупам 500 тони домати. Вие ќе произведувате тоа, тоа и тоа. Производител, знаеш што ми вели? Професоре, тоа да го слушнам, во пластеникот ќе спијам и ќе го произведам. Меѓутоа, тој, кога е готово производството, доаѓа, тогаш го уценува, бидејќи доматата, ако не ја избереш за 2-3 дена кога е фазата на берба, после 3 дена таа ќе те обере. И они тоа го злоупотребуваат и тука маркетите цветат. Сега кога слушам во Хрватска, вика, бизнисмените на маркетите 50% ги намалиле цените на производите. Дали знаете што значи тоа? Тоа одма, тој треба 30 години во затвор да тоа асоцира на криминални 50% го намалува, тоа е се маката на производителите на храна, што произвеле, која земе на џабе и 50% маржа над тоа. Тоа нема логика, но за жал тоа функционира и сега. Од кошничките ќе се префрлат. Ние ќе им кажеме качите ги цените плюс 30%, ќе намалите 10%, 20% пак е за вас, а јас ќе пуштам инспекции дали прават така. Тоа е чиста манипулација со народот. Тоа е чисто изигрување со народот. Но апоплексија е темата која што следува да го погледнеме прилогот. Во овие наши прилози кои ги правиме, секогаш се трудиме да доловиме она суштинско од теренот и да за него дадеме свој стручен аспект со одредени препораки за решавање на проблемот кој постои во тоа земјоделско производство. За овие 10 дена знаеме што се случуваше со ниските температури, една од културите која пак настрада е кајсијата. Ние даваме проблеми кои се јавуваат и по други култури, но кајсијата во последните неколку години и со оние проучувања повеќе годишни со професорот Ристевски,
како експерт по овоштарство, констатиравме дека во Република Македонија на вистина кајсијата има своеврсно патешествие, би рекле и страдање. Бидејќи таа, како култура се одгледува многу одавна, со оглед на убавите временски услови, но во последните години со оние глобални климатски промени, кајсијата буквално за нашите региони, за пониските места каде што имаме поизразени оние температурни амплитуди, таа веќе не може буквално и да се одгледува, бидејќи има производители кои имаат насад од кајсија на пониски места, ред години не можат кајсија да скинат. Затоа што дојдат периодите пролетно, оној превод од пролетта од есенскиот кон зимскиот амбиент, тука имаме температурни амплитуди, што и оваа година не на Благовец, туку пред Благовец голем дел од кајсијата настрада, каде што температурата дојде и до минус 6 степени во одредени локалитети во Република Македонија. И на пониските места катастрофални се штетите, а на повисоките места има нешто останато од кајсијата, таму кај што има проветрување и одредена аерација на воздухот, и тој ладен воздух не причинува штети на младото плодче или на цветчето во фазата на цветењето. Ние денес ќе кажеме нешто повеќе за таа апоплексија, што на наше преведено значи една падавица или паѓање, дрвото за само година-две почнува со оние симптоми да првата година, уствари една од годините почне со сушење на едно гранче, тоа камерата може да го прикаже, да покасно дојде тоа да биде зафатен поголем дел од стеблото и да за неколку години имаме целосно уништување на стеблото од кајсија. И за боље на вистината, тоа доаѓа после 7-8 година, кога растенијата треба да влезат во полна родност, каде што треба да ја враќаат инвестицијата која е за нив вложена. За апоплексијата ние од стручен практичен аспект ги имаме со години проучувано чинителите на таквата појава. И ние ги декларираме во еколошки чинители, биолошки чинители, од непаразитна природа и паразитни чинители кои се јавуваат како секундарни локатори на местата кај што е почетокот на таквото нешто. Оние најважни работи кои ги ние со години проучуваме, за кајсијата како вид мора да кажеме дека е атрактивен, дека е интересен за пазарот. Словенците и другите земји кајсијата ја посакуваат во тие неограничени количини. Но нашата неподреденост, нашата неорганизираност, кај одредени производители понекогаш се зима и кајсијата како обезвреднет производ. Што се случува ако имаме некоја поволна година кај што кајсијата постигнува многу ниски цени. Но во последните неколку години таа е на цена, бидејќи во Република Македонија седмаш е на цена тоа што го нема. Или го имамо мали количини, без оглед на квалитетот. Тоа е трагично на вистинито. Кој е нашето видување по однос на описот за кајсијата, како доаѓа до страдање? Значи, знаеме дека ние, сега во тој период, почетен, пролетен, знаеме дека пред пролетта ние имаме во февруар, март месец температури кои се високо над нулата. А кајсијата важи за еден од најсензибилните видови на такви температурни амплитуди. Значи, во текот на денот може да дојде над 20 степени, што често се случува, и постепено, но сигурно
температурната сума необходна за овошниот вид кајсија се исполнува. И тука почнува она сокодвижење кај кајсијата. И тука е правата трагедија. Бидејќи во Струмишкиот, во Кавадаречкиот, во Велешкиот, во Гевгелискиот регион, во текот на денот дојдат тие температури, а ноќта ние имаме температури под нула. Знаеме водата како значаен фактор на хранливите материи и она сокодвижење што го збориме. Водата до нулата и над нулата е во таа течна агрегатна состојба. И кога во текот на ноќта или утринските часови температурата дојде под нулата, водата ја менува агрегатната состојба и во спроводниот трахеалниот дел на растенијата доаѓа до замрзнување. Со тоа замрзнување доаѓа до кинење на оние спроводни садови на трахеите и трахидите и тука веќе имаме еден целосен колапс и голем дел од производителите, и не случајно сега го зимаме овој прилог и го презентираме. Вика, професоре, гледам на моите кајси имам смолоточење. Чим на дрвцето се види смола, значи дрвцето страда, а смолоточењето е одбрамбената реакција на самото дрвце. И тука веќе почнува она болување, каде што, еве тоа камерата може се поблиску да го прикаже, тука еден дел со такви правење на пресеци на веќе осушени стебла, тука доаѓа до една зона покафенување, после таа се проширува и за кратко време целиот тој дел што ја проведува храната умира. И тука во прво време имаме една осушена гранка, потоа се шири и за неколку години целото дрвце угинува. И тука производителот вложил многу средства и на крајот вели тоа ми се случува што морам да го насадот се проредчува и тука веќе имаме на еден начин на губиток на земјоделскиот производител кој вложил во тоа и влага во тоа, а наместо да има еден континуитет што овошните видови знаат по 20-25 години да враќаат инвестиција, дали тоа крушката, дали тоа сливата, дали тоа јаболката и така натаму, а кај кајсиите таа апоплексија со години се јавува и проширува. Точно таквото нешто го имаме оваа година, бидејќи температурните амплитуди се многу изразени. Насадите од кајсија, производителите тоа ќе го приметат сега, во тој период кога тргне дрвцето, од тие шокантни температури кои ги имавме, а тие имаа веќе одреден старт, ќе имаме такви појави на поедини дрвца, како тие колабира прво еден дел од гранката, потоа и целото растение влегува во таа апоплектична појава и тука веќе навистина е трагично да се гледа кога дрвцето оформено, кое е со цвет, а гранките му се сушат и тука производителот мора да го санкционира. Затоа што назад враќање од тоа нема. Дали и како може ние да се бореме? Ние со ова што го имаме на име време, кое не се испорачува, навистина ќе дојдеме до она природна селекција на временските услови како основ или патоказ кон што треба да се усмериме. Сензибилните видови ќе треба да се анулираат, затоа што 5-6 години го одгледуваш дрвцето, седмата треба да настрада. Сега, има тука една работа која не ја запазуваат оние производители кои имаат намера да подигат насад од кајсија. Тука стручноста, струката и науката, како што е обично,
е настрана, е непочитувана. Бидејќи имаме ние добри сознанија до која надморска висина и под кои услови, на кој тип почва, може да се одгледува кајсијата, да не ја има таа сензибилност и да ги даде оние резултати кои се не очекува. Имаме сега случај, одреден производител отишол на еден рит, да кажеме, со кајсијата. Има до одредена зона, каде што е по-ниско, каде што има конфузија на ниска температура, тој има целосна штета од ниските температури. На таа висина, на повисокото место, кајсијата нема никаква штета. Значи, со еден збор, има одредени критериуми кои треба да се спазуваат, да се почитуваат од научно стручен, па и практичен аспект и да се спроведуваат. А тоа е на еден начин и решение, едно од решенијата за успешното одгледување на кајсијата. Во поново време има и средства кои на еден начин со апликацијата се овозможува стагнација или побавно отварање на цветната ложа, цветот, и при такви температури се санира таа состојба. Ако одиме кон решенијата кои Западот ги има, каде што е технологијата на многу високо ниво, таму има специализирани служби кои го следаат времето, таму има производители со 500 хектара кајсија и таму кога има аларм дека температурата ќе падне ниско и цветот може да настрада, имаат специјални вградени системи, оросувачи, замаглувачи, кои во тој период ги пушта и представуваат тие честици како амортизер за зачувување на цветот од ниските температури. Ние сме многу далеко на тоа поле. Тоа го имам видено во Калифорнија, каде што навистина е со восхит да се гледа како и на кој начин сето тоа може да се заштити од таквите непредвидливи ниски температури. И при програмот за заштита тие вградуваат секогаш одредени стимулатори, одредени препарати кои го штитаат самиот цвет, кои го ојачуваат самиот цвет од таквите непожелни појави како што се температурите. Ние понекогаш страдаме и од онаа асфикција на самиот корен. Кајсијата е чувствителен вид, како што реков. Ние со одредено гушење на коренот, со одредена недоволна компатибилност при калемењето, самиот калем, кај што е спојното место. Тука, чим почне да се појавуваат оние килави ткива, чим почне да се појавуваат смолоточења кај спојното место, тука во догледно време може да очекуваме ние еден пресек на дотација на хранливи материи. Бидејќи таа компатибилност меѓу подлогата и калем гранчето, таа мора да биде идеално приљубена, бидејќи малото невнимание или малиот пропуст при калемењето реперкуира после 4-5 година и се јавуваат одредени деформации, одредени ткива кои несоодветно се компатибилни и тука се јавува инкомпатибилитет, каде што гледаме на некој над калемот како кила наникнато, тоа е се од таквата некомпатибилност на подлогата со горниот дел со калемот. И тука се случува онаа суштината. Губење на дрвцето, недобро плодоносење, недобра трансформација на храна и крајниот епилог е почеток на апоплектични појави и сушење на дрвцето. Ние со она
најновото, што селекционерите се залагаат, да стеблениот или главното стебло преносител, каде што најчесто се случува, тоа е зоната кај што најчесто се случува со тоа грејење, имаме 270 светлосни дена. Имаме тука случка каде што загревањето е тука и тука се случуваат тие лузни, почеток на покафенување и почетокот на смолоточењето кај одредени дрвца. И тука почнува она сторија за постепенно губење на имунитетот и постепенно сушење на на самото дрвце од таквата појава. Што имаме друго кое е доста важно? Ние понекогаш без така доволно познавање го оптеретуваме дрвцето. Пример, кај кајсијата, кога таа раѓа, ние немаме навика, или ретки се луѓето кои имаат навика да извршаат квалитетно кроење, се остава оние, бидејќи локацијата на цветните гранчиња е секогаш горе на врвните делови. Тоа уште во текот на земјеницото кроење, диференцијацијата на папките треба да бидат на стеблестиот дел, а не на тие врвни гранчиња и нив нема да ги отстранеме и доаѓа до деформација на самото стебло. И тука се случува да стеблото го изгуби оној прав хабитус, прав изглед и тука имаме веќе одредени расчекнувања, кршење на гранчиња и така натаму, а главното стебло не е носителот на родот. И затоа при таквото нешто, при кроење, секогаш да знаеме што е таа квалитетна родна гранка, што е квалитетот цвет кај што треба да се створи на тој главен хабитус на растението, не на врвните гранчиња, и тука да се ствара тој плод кој ќе биде добро охранет и ќе биде и квалитетен. А тоа се постигнува со зеленичното кроење и со оние операции, примерно проредување на цветовите. На секои 3 до 4 сантима, кога дојде еден плод, тука ние ќе имаме крупно првокласен плод кој ќе биде добро ценет. А ние понекогаш сакаме да го оптеретеме толку дрвцето, посебно кајсијата, која сака да го сето тоа одгои, а да нема време, веќе во летниот период, за диференцијација на папките за наредна година. И често пати се јава кај кајсијата да се стекне она алтернативна родност. Голем дел од производители велат преку година ми раѓаат. Зошто? Затоа што првата година, кога многу родила, наместо да се проредат плодовите и има време за диференцијација на папките за наредната година, ние чекаме да секој плод биде одгоен, а времето оди и тука веќе нема место, нема време да се диференцира папката и таа влегува недиференцирана во зимскиот период, што е трагично и таквото нешто е многу лесно на измрзнување. Значи, за кајсијата, бидејќи таа состојба сега ја пратиме, голем дел од луѓето оваа година се разочарани од тоа што се случи таму во април месец, каде што точно со таа ниска температура во фаза на цветењето имаме штети, големи штети. Сега дел од производители кои се на повисоки места и кои умешно успеаат да го тоа заштитат, дел од производители има кои уште вршаат она и тоа е успешна операција во свое време што ја правевме на пониските места, се зима оние бали од слама, се палат, се замаглува, тоа е пола саат во утринските часови кога температурата паѓа ниско и тука тој маглив дел од сламата ите како добро делува да го анулира оној низок температурен шок кој може да се случи во утринските часови токму во овој период на почетокот од пролет. Со еден збор,
ние кога збориме за кајсијата, збориме за чинителите, времето, температурната амплитуда и губење на имунолошкиот дел. Каде што после тоа доаѓаат оние сапрофитни или секундарни можни појави кај кајсијата, каде што одредени бактерии, како што е псевдомонасот, потоа цитоспората, цинктатата, хлоротичните листови и сите други и одредени вируси, тие дополнително се пренесуваат кај растението кое го губи имунолошкиот дел. Рековме во најново време се оди кон навистина стебло од калемгранката, од подлогата, кое е отпорно на тие сензибилни температури и горниот дел од калемот, кај што се горе калеми, тоа го веќе прават во повеќе земји, да се избегне оној дел каде што може да настрада тој дел од стеблото каде што се пренесува храната. И веруваме дека кајсијата како вид, каде што голем дел од производители велат ќе ја копачам, бидејќи секоја година јас имам страдања и губиток од приносот од кајсијата. Кајсијата е интересен вид, треба да се оди на одредена надморска висина, на одреден тип почва, одредена сорта, за асортиментот многу малку рековме, има веќе и нови квалитетни сорти кои се отпорни на таквите температурни ексцеси и со еден збор за кајсијата мора да похвално да се изразиме дека таа е доходовна овошна култура која доколку се смислено оди, со смислен пристап кон нејзиното одгледување, таа може да биде и текако добитна по однос на трошковникот, бидејќи кај неја заштитата буквално ја и нема, таа во раните пролетни периоди се бере и заштитата, ако е потреба некаква од некаква појава, али тоа е многу ретко, кајсијата има мали издатоци по однос на оние трошковници за заштита. Затоа нашата препорака кајсијата треба да ја предпочитаме. Во Република Македонија навистина ја имаме многу, но на несоодветни површини, на несоодветни експозиции на теренот, на несоодветна надморска висина и тука има страдање. Затоа за таквото нешто треба оние експерти од овоштарството да дадат сугестија при подигање на насадот, каде, под кои услови може кајсијата да биде доходовна како овошен вид, бидејќи голем дел производители имаат и големо задоволство и профит од одгледувањето на кајсијата. На крајот ова издание, прво во ова 25-та на Агроспектар, што ќе порачаме? Јас се потрудив во лабораториски услови да го, што е можно повеќе уедноставам прилогот по однос на појавата на апоплексијата, значи од што доаѓа, како доаѓа после до оној комплекс на стварање на одредени патогени на местата кај што е скината, спроводниот систем, трахејата и така натаму. И најважното нешто за мене и за производителите кои имаат или сакаат да имаат насади од кајси, да се најде адекватно решение. Решенијата секако постојат. Дали тоа ќе биде сорта, што ќе биде отпорна на такви сензибилности. Дали тоа ќе биде воведување на некоја технологија која кајсијата во фаза на цветењето, прецветувањето и при плодоносењето сака одредена релативна влажност на воздухот, како крушката, јаболката и така натаму. Сите тие се можности за решавање на тоа, но вие рековте една многу мудра и вистина, во која состојба е земјоделецот.
Тој е во безнадежна состојба, бидејќи никој не го води да произведува храна за познат потрошувач. Него тој излегува на пазарот и ќе дојде трговецот, него ќе го еднаш ќе помини, два пати ќе помини, ќе го соситни и ќе му ја земи робата малтене 20 денари домат, 150 во маркет. И сега јас како стручњак за тоа сум љут над инкорпорацијата на политиката. Тоа треба да биде од нас изблишена од тие действија внатре. Не можам да сватам тутунот кој е зло за човечкиот род. 500 денари кило, а Свето Јановски Смедеревката или било кое грозје, кило грозје за 8 денари. 10. Или нека и 15, до 500 денари кило тутун. Или доматите, или граден. Тоа се артикли што се корисни за организмот. А тутунот со своите специфики бил многу профитабилен, носел добар капитал, за тоа што пушеле луѓето. Па секој што пуши знае што го чека. Тутунот, бидејќи ми беше еден од предметите кој го добро проучував органелите што ги има, тоа е зло за човечкиот организам, со никотинот и со сите други субстанции. Но тој е на цена. И јас слободно ќе кажам, тоа дволичие не личи за човечкиот род. Зошто? Затоа што трафиката направена, цигарите се продават и сега на кутијата пишува тутунот убива, никотинот убива, пушењето убива и тие дете од 16 години ќе дојде, ќе му ја дадат 150 денари. 150 денари ќе му. Каде е логиката? Ако државата мисли на народот, ќе каже чекај, веќе има една иницијатива во Франција или каде, пушењето се забранува. Зошто? Во интерес на здравието на луѓето. Так. А не да тераме утеха во тутунот, дека тој ќе ме расположи и нервозата ќе ме ја намали ако запалам цигара. Тоа се нелогики што за жал се присутни и се поприсутни и функционираат во ова. На крајот јас ќе кажам само за апоплексијата тоа. Секој кој има одредени проблеми со апоплексијата може слободно да се јави или во КТВ или лично, ќе добие секако сугестии како при подигање на насади, како и кои се решенијата за да имаме ние кајсија, бидејќи кајсијата се уште важи како една атрактивна рано овоштарска култура која на пазарот има своја вредност, не разбирате. А и во режимот на исхрана кај луѓето кајсијата е квалификувана како еден таков овошен вид. Но нејзината сензибилност и нашите специфики на временските услови кои од година на година се знаат да бидат, еве сега, ние вчера, како што реков пред малку, имавме температура до 18 степени, имавме сончеви денови. Тие денови ни требаат во март и во април. Да, а ние во април имаме минус 8 или минус 10, каде што цветните видови веќе овошните видови се тргнати. И имаме мрзнење на пиперката, мрзнење на тоа. Но времето, со тоа и ќе завршам, бидејќи го следам повеќе од 40 години, тектонските промени ќе бидат тек видливи и штетни и неизвестни. И затоа нашето производство, посебно градинарското, ќе мора да биде сведено на добро организирано пластеничко производство, каде што ќе се има можност да се делува кога ниските температури ќе бидат како што знаат да бидат испод нулата, да во пластеникот веќе имаме амортизација на тие ниски температури и да имаме производство. Воспротивно, еве сега, кајсијата како вид или другите видови, градинарските видови, чим падне температурата под нула, тука цветчето одма уништува се растението и нема производство. А таквото нешто во догледно време, бидејќи имаме една прогноза за подолго
на балконот тука, ние ќе имаме многу брзи микроклиматски разлики, што веќе ги јас евидентирам, бидејќи во Струмичкиот регион го следам, Хамзали 30 литра дожд заврна. Доаѓам према Струмица на 2 километра 3, капка дожд нема паднато. Таму температурата, подножјето, -8, кај нас +2. Или разликите меѓу Струмица и Дојран се секогаш 4 до 6 степена разлика по однос на тој медитерански дожд што го имат овие региони, Валандовскиот, Гевгелискиот и така на. Сите тие микроклиматски разлики треба да бидат од стручњаците ценети и на производителите да им се предоочуваат работи, да не губат во производството. Да вложуваат во нешто. Тоа се случува многу храбро. Јас, бидејќи сум од повозраст, од доста години, имаше во Валандовско, бивша Југославија, во Валандовско еден агроном, храбар, посеја лимони на отворено. Можете да замислите. Лимонот е медитеранско растение. И таа година паднат веќе лимонот пред род. Се е у реду. Една година падна температурата -8, -10. Сите лимони отидоа. Така. И тогаш беше такво времето во Југославија и човекот од тоа го направи, едва се спаси да не оди во затвор. Кој му дал за право тоа да го прави? А он сакаше лимони да не увезуваме од Грција, него да имаме Кажаме ние. дека можеме да произведуваме. Но, таквото нешто секогаш има позитивни и негативни страни. Благодарам, професор. Благодарам и вам. Ова беше првото издание на Агроспектар во 25-та. Ви благодарам за времето и вниманието. Ви посакувам секое добро.